Молкот претседателот на Комисијата за историски прашања за критериумите по кои е избран новиот член на македонскиот експертски тим Огнен Вангелов. Драги Ѓорѓиев втор ден не одговара на прашањата на Алфа и за тоа како се одлучува кој ќе биде меѓу членовите на експертското тело кое преговара со бугарските претставници за историски и образовни прашања, на кој начин се прави селекцијата на кадри кои го заслужуваат местото во тимот кој со колегите од Бугарија одлучува за исклучително важни прашања како она за Гоце Делчев. Предводникот на македонските историчари не открива зошто токму Огнен Вангелов, син на Атанас Вангелов, член и поддржувач на СДСМ, бил најпогоден да го пополни испразнетото место откако еден од членовите ја напуштил комисијата. Алфа се обиде да стапи во контакт и со новиот член Вангелов, но и тој не одговори на нашите пораки за неговиот избор, научните трудови и досегашниот ангажман. Ниту на профилот на Фејсбук не можат да се најдат податоци за тоа на какви проекти во моментов е ангажиран. Дека Огнен Вангелов ќе биде дел од мешовитата комисија, јавноста дозна и од колумната на неговиот татко Атанас, кој пишуваше за негативните реакции на дел од медиумите во Бугарија. Токму од оваа колумна дознавме дека Огнен е всушност политиколог кој докторирал на Универзитетот Кингстон во Канада. Министерството за надворешни работи пак информира дека кадровската смена се случила на 13 октомври, на три дена пред разговорите и за ликот и делото на Гоце Делчев. Доскорешниот член Дарко Стојанов побарал да му престане мандатот поради студиски престој во Австрија. Од МНР објаснуваат дека изборот на членови го прави комисијата, а предлогот на седница го потврдува владата. Прашањето за Гоце Делчев барем до наредната средба на историчарите во Софија останува отворено. Македонско-бугарската комисија до тогаш треба да се обиде да утврди заеднички текст со кој би се дошло евентуално до компромис за една од најчувствителните теми од историјата.